Почитувана колешке, не ви е срам да зборите за Преспанското езеро? Амандманот што го предложивме, не го гласавте. 9 месеци акциски план, ништо не превземено. Инаку, нашите протести биле ризични во пандемијата, а вашите избори во Штип не беа. И прославите после избори без маски, групирани, труби и чочеци не беа. Ама само за чочеци ве бидува. Понатаму, вие не ја дефокусирајте јавноста со небитни теми, бидејќи сте смешни и контрадикторни. Додека вашата министерка за образование Мила Царовска изјавува дека предметот историја ќе се спои со општествени науки и го претставува како европски реформи под теркот на Финска, ама вашиот премиер ја демантира и за интервјуто за Канал 77 кажува дека Бугарија бара да се укине македонската историја. Очигледно, вашиот лидер не ве брифира, па вие овде глумите дека не е тоа некоја суштинска промена. Само да ви кажам, не е физичко припојување на историјата кон општествените науки, туку е подлабока и посуштинска причината. А тоа е дека Бугарија не ја прифаќа нашата историја и дека ќе треба да се менува. Ние не сееме магла и лаги, туку ова го кажа вашиот лидер.